Добро вечер во дебатниот магазин Клик Плус на телевизија 21. Уште 2,5 часа остануваат до завршувањето на изборната кампања пред овие локални избори и пред гласањето во недела. Но, пошто ќе ја запаметиме годинешната изборна трка за локални власти? Што ја направи посебна и дали донесе напредок во политичката комуникација меѓу партиите и гласачите? Вечерва на оваа тема во студиото на Телевизија 21 разговараме со моите гости, политичкиот аналитичар Петар Арсовски. Добро вечер, благодарам што дојдовте. И PR и маркетинг експертот Сашо Пешев. Добро вечер што одвоивте и вие време. Во петок на вечер на тркализната маса, како што јас ја нарекувам во студио 21. Господа, каква е вашата првична оценка на самиот крај од оваа изборна кампања во овие 20-тина дена? Што видовме ново, различно, подобро или полошо од претходните кампањи на кои веќе навикнало гласачкото тело? Повелете, господине Арсовски. Мислам дека оваа кампања имаше доста своји специфики, кој дел се од објективни, дел не се од објективни причини. Една од најголемите специфики беше што се премести, се одложи долго време и како таква стана дел од вкупниот процес на политички промени, бидејќи ја следеше после парламентарните избори. И во таа смисла, некој од партијата ја доживува како затварање на еден веќе почнат политички проект. Имам впечаток дека голем дел од партијите беа зафатени со посериозните политички промени на централна власт и дека кампањата ја дочека релативно неподготвени. Прва локална кампања е во која поголем дел од партиите немаа време предходно да се подготват многу голем период. Она што представува различно е дека веќе во оваа кампања имаме безмалку официјална предизборна коалиција помеѓу Македонска и Албанска партија, што е пробив во таа смисла, што е право СДСМ и на предходните избори пледираше на дел од албанските гласови. Значи, тоа прекршување на таа етничка бариера е една специфика во оваа кампања. Останатиот дел беше, морам да признам, релативно здодевен, доста неконзистентен, доста некохерентен, како фатен на пречекор. И во основа доминираа тоновите од предходната политичка ситуација, едно високо ниво на политичка дали тензија. Дали може би се должи што предходните избори не беа така далеку? Се должи секако на тоа дека предходните избори не беа далеку. За дел од политичките партии тоа беше начин да ги побијат или потврдат резултатите на предходните парламентарни избори. Локалните избори во основа не би биле ништо значајно во оваа ситуација, доколку не представува можност за Македонија да ја затвори или да ја предлабочи кризата. Некаков различен исход на тест за она што беше договорено и создадено предходно. Така е тест за и истовремено можеше да ја потврди новата политичка реалност или да ја побие и да влеземе во нов циклус на политичка криза. Така што и интересни и здодевни заедно. Господине Пешев, од ваша гледна точка, од професионална гледна точка, како човек кој учествувал во креирање и изработка на кампањи, како вие ја оценувате? Ви се видели, како што вели господин Арсовски, помалку здодевна? Се покажа дека партиите многу често се во изборни циклуси, ја научија главната максима дека кампања не се прави само 20 дена, со сета политичка криза, бројните изборни циклуси кај нас, председателски, локални, предвремени, парламентарни, кои континуирано практично секоја година ние имаме избори некакви, партиите имам впечаток дека се константно во избори, PR делот си го работат веќе одлично, се во константна PR кампања, имаат и во самите штабови, во самите партии имаат вработено PR експерти кои даваат насоки за дневна комуникација, меѓутоа не само за дневно политички потреби, него и стратешки, што да се прави, каде да се нападне, кога да се реагира и така натаму, се со некоја цел да во изборите се влезат подготвени. Мислам дека тука ВМРО со години предничеше, во последниве години СДСМ се научи и лекцијата, одлично влезе во последниве кампањи, се подготви добро и мислам дека се они практично во континуирана некаква кампања и затоа може би и заради кризата која не измрцвари цела година и повеќе и заради континуираната кампања,
ние во оваа сама кампања од овие 20 дена, кога формално тече кампањата, нешто ново и спектакуларно не видовме, сем некои грешки кои ги направија поедини партии, некои интересни работи во стилот дека многу повеќе се обрна внимание на социјалните мрежи. Мислам дека конечно партиите многу квалитетно пристапија на социјалните мрежи и на дигиталните комуникации. Сем тие две новини, мислам дека сето друго беше, како што рече и Петар, релативно видено и здодевно. Меѓутоа, токму заради ова што го кажав... Има ли напредок? Во која смисла? Во смисла на демократизација, во политичкото комуницирање со гласачкото тело и излегување од рамките на комуникацијата што сме ја гледале во предходните изборни циклуси во овие 20 години наназад. Новите технологии го даваат демократизирањето. Значи, самата комуникација веќе е многу поинтерактивна, многу повеќе персонализирана во однос на тоа што било пред 10 или дури само 5 години. Значи, еднонасочната комуникација, пуштање само на ТВ спот, билборд закачен, радио оглас и така натаму, каде што вие немате интерактивност никаква со вашиот гласач, сега е заради технологиите променета. Значи, самото тоа што вие влагате на социјалните мрежи, каде што сте доста отворени да ве нападнат, како од штабовите, меѓутоа и реални луѓе кои имаат став за секое прашање, вие мора да бидете подготвени како ќе комуницирате со нив. Така да, вие професионалците ги следите таквите реакции од луѓето на социјалните мрежи за кои верувате дека се вистински профили, а не креирани партиски профили, за да ја пренасочувате, да го менувате малце текот што сте го зацртале предходно? Суштината во последниве години и истражувањата така зборува дека доминантно јавното мислење се формира преку социјалните мрежи, телевизијата. За постарата публика се уште доминантна телевизијата, меѓутоа веќе кај помладата популација, да речеме до 50 години, 84% од младите имаат Facebook профил. Главната комуникација нивна е преку социјалните мрежи, доминантно преку Facebook во Македонија. Дури они и порталите, веб-порталите ги примаат преку својот Facebook профил, значи домен име главен нивниот Facebook и од тука ги селектират информациите кои ги примат. Што значи дека партиите тоа веќе го сватија многу јасно и доминантно стратегијата за градење на некаква порака и таргетирање е Facebookот, базирана, односно социјалните мрежи, делумно Twitterот и Pinterest помалку, а доминантно за постарите останува телевизијата. Сето друго придружно е присутно, значи имаме ние и понатаму билборди, имаме радио кампањи и така натаму, меѓутоа веќе новите технологии, дигиталните технологии направија да тој процес е многу потежок. Нормално дека имаат експерти кои дневно следат што се случува, реагираат. Ја мислам дека во секој од штабовите барем по десетина, најчесто и 20 луѓе се бават исклучиво со, занимават исклучиво со социјалните мрежи, бидејќи тука се формира јавното мислење и тука ако изгубите битката, ќе изгубите веројатно и целата кампања. Господинот Пешев вели дека е нормална работа да се биде една партија да биде во континуирана кампања. Дали вие како политички аналитичар сметате дека е нормално, бидејќи по реакциите, јас пак ќе се повикам на социјалните мрежи, некогаш име на луѓето здодевно, постојано да слушаат маркетинг и пропаганда? Видете, партиите треба да бидат во постојана комуникација со своето електорат или со потенцијалниот електорат. Во Македонија имаме несреќа што сме во постојана висока хистерија, односно некаква перманентна системска политичка криза, која направи да сме високо политизирано општество. Па во таа смисла може би доаѓа до некаква сатурација релативно брзо и не станува дегутантна тоа политичка комуникација. Тоа е првата причина. И втората е што сепак вкусот на политичката комуникација, нивото на политичката комуникација во Македонија е релативно ниско. Сте уште доминираат, ја не би го нарекол тоа негативна кампања, бидејќи негативни кампањи има секаде. Така е, меѓутоа нивото на кое се комуницира е релативно ниско, а генерално кога нивото на општата политичка комуникација е ниско, тоа ниво се пресликува и на другите канали на комуникација, на дигиталните канали на комуникација, на социјалните мрежи и така натаму.
тоа што е за поздравување во последниот период, односно што е за поздравување, што е представува реална промена, е ова за која Сашо зборува, тоа е релативната професионализација на кампањите. Ако до пред 3-4 изборни циклуси партиите исклучиво полагаа сметки, односно исклучиво се наслонуваа на надворешни експерти, сега веќе вградуваат професионален капацитет кон комуникацијата и во собствената партија, што е светска пракса. Например, едно од главните начела во политичката комуникација е дека кампањата за наредните избори почнува дента која се завршила предходните. Така што професионализацијата на комуникацијата е еден тренд кој се забележува постојано. Јас дури би отишол и чекор понатаму, дури новите трендови во политичката комуникација одат и чекор понатака, па партиите го дефинираат и својот политички производ врзано со потребите на електоратот. Веќе не влијае само јавноста во двонасочната комуникација на социјалните мрежи и на интерактив начин само во текот на кампањата. Туку јавноста и тоа како влијае и во изборот и создавањето на самиот политички производ. Например, партиите и тоа како ги тестираат своите кандидати за градоначалници со јавноста пред да ги предложат. На кој начин? Со фокус групи, со анкети и така натаму, така што јавноста и мислењето на јавноста влијае и во формирањето на нивната политика. Потоа гледате дека тоа ВМРО ДПМНЕ го почна пред некој време, сега најголем дел од партиите го прават. Пред пишувањето на партиската програма следат некакви обсежни консултации на терен. Значи партиите релативно пристојно се отворија за влијањето на пазарот, на електоратот, ако сакате, во создавањето на нивниот производ. Што секако ја улеснува комуникацијата. Вие со најдобрата кампања тешко ќе продадете фрижидер на Аляска. Ако производот сам е условно некомпатибилен со пазарот. Така што и тоа е еден чекор напред кој се разбира во поразвиените комуникацијски системи е уште позастапен, меѓутоа и кај нас се појавуваат некакви примеси на по-софистицирано користење. Потоа, вработувањето на луѓе внатре, најголем дел од партиите имаат перманентни консултанти. Имаат PR гуруа нивни така во партијата е. Или слушаат некои што се доста поискусни од надвор? Или во комбинација, обично? Најчесто се во комбинација. Меѓутоа, најголем дел од партиите се врзуваат за известни консултанти во кои имаат доверба во текот на подолг период. И најчесто тие стануваат дел од најтесното партиско раководство. Може би не во формална смисла, меѓутоа, скоро секогаш експертите за комуникација, тие кои го дефинираат имиджот на партијата, седат на главната маса кога се донесуваат и промовираат одлуките, што за комуникацијата со електоратот е издигање на едно повисоко. Каде е во сето ова користа за граѓаните, за гласачите? Знаете како, отварањето на двонасочна комуникација е секогаш во полза на електоратот, бидејќи отвора можноста по-директно и по-брзо влијање кон политиките на партиите, кон државните политики, па ако сакате и кон изборот на кандидати кои ќе ги застапуваат. Во Македонија се уште не се отворени сите механизми. Значи, партиите тешко одговараат на прашања. Вие, ако сакате, владата и државните институции тешко одговараат на прашања и на барање за слободен пристап до информации. Меѓутоа, почнаа да сваќаат, односно веќе, тие веќе го разбираат, тоа се уште не им е изграден до крајот механизмот како да го искористат, дека влијанието на јавноста, мислењето на јавноста и политичкиот капитал кој го создаваат со својот имиџ и со политичката комуникација е тој што им носи добивка или пропаст, па се обидуваат да изградат механизми кои тоа би го контролирале на условно речено квалитетен начин. Дали сметате она што овој пат се слушаше од митинзите дека е резултат на нешто што го бараат гласачите, или е партијата тоа што сака да го пласира? Не, како не. Видете, самата синтагма на ВМРО-ДПМНЕ нова ера ви го покажува скоро целиот тој затворен циклус. Во претходниот период ВМРО-ДПМНЕ беше обвинуван дека му е потребна промена. По губењето на централната власт, по губењето на парламентарните избори, односно неуспехот да се остават ратив во кој се тврдеше дека оваа фаза и ова раководство е завршува приказна и дека се потребни суште помеѓу другото. И јас сум го кажувал тоа во повеќе навреди.
дека е потребно суштинско ребрендирање и суштинска реформа на, на партија. Заради тоа, партијата излезе со, со парцијален слоган нова ера. Значи, ќе го слушнале тоа што кажал политичкиот пазар и политичкиот електорат. И се обиделе да, да одговорат. Да, да одговорат на тоа, во, во конкретен случај со ЗУМ да тоа не е фасаден. А, значи, без суштинска промена бидејќи тоа се истите. Тешко е, тешко е да зборите на говорница дека имате нов на албанците, кога Јохан Трачуловски да седи во втори ред. Тоа сакам да го прашам и маркетинг експертот. Дали само ребрендирање со нов слоган е доволно кога електоратот не поминал период да заборави? Ја ќе се вратам малку на тоа што кажа Педже. Генерално согласувам со све, имам една мала само забелешка и сметам дека е поинаку. За изборот на кандидатите. Мислам дека политичките лидери во партиите се комплетно отворени, ја слушаат јавноста, ги слушаат медиумите, многу контактираат да видат дали тој кандидат е добар, меѓутоа повторно финалната одлука за тоа кој каде ќе кандидираат не е комплетно базирана или е само делумно базирана на вистинските анкети и потреби на граѓаните и така натаму, а доминантно повторно е базирана на некои си партиски комбинаторики, па групи, па општински организации, па некои калкулации, заслужни. Да, и така натаму мислам дека дури често пати со тоа се свесно се калкулира дека некој таму може би ќе изгуби или ќе добие и така натаму, и тоа мене реално ми пречи, бидејќи сепак ова се локални избори, значи теоријата вели дека 40-50% од луѓето гласаат по дефолт, значи однапред определени за политичка опција, меѓутоа имате 50% на граѓани, посебно во урбаните целини, кои гласаат за кандидат. Значи, независно кого вие да ставите, тој не значи дека ќе помине само заради тоа што е таа партија. И на некој начин тоа е и навреда и за самите граѓани, и за гласачите, дека партијата може да стави било кого и може да помине. Така да тоа се случи, бе, во примерот, добар го кажа, со Трчуловски во Кисела вода, дека една традиционална нивна општина, каде што со години победувале убедливо, одеднашка заради еден кандидат кој е очигледно неприфатлив за мнозинството, со пар несреќни изјави, неполитички изјави кои ги даде и ги направи во овој период, се доведе во ситуација да им виси местото таму, се ќе видиме што ќе се случи во недела, меѓутоа лоша политичка одлука. Тоа сакам да кажам дека они се многу насочени према медиумите, ги слушаат, ја слушаат јавноста, социјалните медиуми, мрежи даваат можност да вие веднаш го пипате пулсот. Се работат и истражувања, се работат и фокус групи, меѓутоа повторно на крај седнуваат во партиите, во најтесно раководство, нашите партии се повеќето султан партии и албанските и македонските, решава лидерот, тој таму и после тоа ги враќаат пиар експертите, ај сега од овој производ да направите најубава манџа, сега месово и не баш најдобро. Како малце, тоа за вас изгледа? Малце издарзава, тоа така, ние бајат, ама ќе направиме супер манџа. Не е баш лесно, не бива од секој дрво шупелка, значи не може од секој да направите добар политичар. И сега има различни тактики, па некого ќе го вадите на митинзи, некого нема да го вадите, некого ќе го вадите на телевизија во дебата, некого нема да го пушти на дебата. Дали на тоа сметате дека се должат одлуките на некои партии да бойкотираат одредени медиуми, да не ги пратат своите кандидати во дебатите кои треба да се редовна процедура? Двојна е приказната, тројна ствари. Првиот причина што одамна се наметна во Македонија е дека тој што води не мора да излегува на дебата, бидејќи нашата јавност не е толку критичка да ги осуди тие што не излегуваат на дебата, и дека во таква дебата може само да изгуби. Значи не може многу да добие, и да добие дебатата он води и нема потреба да си ги наруши процентите на... Не е ли навредливо за гласачите? Е навредливо, меѓутоа нашата јавност не е толку критична, очигледно и не им пречи тоа. Инаку на подемократски земји тоа би се сметало како голем гаф и веројатно би изгубил избори. Тоа е еден од проблемите. Вториот проблем е што не излегуваат на поедини телевизии дека поедини телевизии се на вистина партиски телевизии. Делумно кај албанците, меѓутоа доста повеќе кај македонските телевизии имаме телевизии кои се чисто партиски. Вие од првиот момент до последниот во нивната информативна програма, ако анализирате, вие јасно ви е све. Често пати
и партиски сообщенија се кажуваат како, како вести, така натаму, и нормално дека во една дебата каде што водителот е определен, може само да ве намести, да однапред да договори прашања со конкурентот и тука да испаднете смешен и лош. И третата работа е некои кандидати на вистина не се добри за, за дебати, едноставно ги извадили од некоја партиска структура, од некоја вреќа таму, оти некој требал да добие место сега, и сега од еднашка вие да го ставите без никакво политичко искуство, образование, ни подготовка, да излезе на дебата и тука може да го, да го растаме. Меѓутоа, тоа би било првиот тест за способноста на еден кандидат за утре да раководи, да менаджира со општина, еве, во случајот. Така, така е, да, тоа се подразбира и затоа би требало, како што кажав, да се тргне уште во самиот избор, тоа да не биде султанска наредба, него тоа да биде еден демократски процес, да, каде што пример ги имате американските избори, каде што внатрепартиските избори се на ниво на, на изборите, значи вие они ги поминуваат сите држави, секаде имаат дебати, се гласа и така натаму, и вие добивате навистина спремен кандидат на крај. Тоа кај нас го, го нема. Господинот Пишев рече дека забележал неколку грешки на партиите во текот на кампањата. Можевте ли вие како професионалец да уловите грешки во текот на кампањата? Знаете како, јас се знашам, пошто сме терале 100 кампањи до сега, сигурно ако земеме да ги анализираме. Реагирате како учителите кога се лутат, да, за учениците кога се, не научиле добро? Ми се пали едно црвено светло, меѓутоа, знаете како, со текот на времето сме навикнали дека ништо не е совршено. Знаете, добро спроведена стратегија е подобро, подобра од што совршена стратегија која никогаш не излегува од канцеларија. Така што борбата во политичката комуникација не е само борба на совршен квалитет, туку е борба, тешко е да се спроведе како што треба. Бити зависи од многу варијабли, бити се излегува на терен, зависи од многу кандидати, како што вика Сашо, кои некои едноставно не се за покажување, тие се воопшто не се податливи за со нив да се работи, а по правило, тоа е нешто што заборавме да го спомнеме од почеток, агенцијата нема контрола врз се, но има вина за се. Секогаш. Така што комплицирана е малку таа работа. Особено... Подготвени сте да ја носите, да ја преземете. Како, со текот на времето, со текот на времето научувате дека мора со, условно речено, со карактерот на политичарите да се справите на еден различен, различен начин, дека отворената комуникација со клиентот е исто така важна и во добри и во лоши моменти, и на крајот ние си го пазиме нашиот професионален образ, бидејќи утре какви да бидат, каков и да биде резултатот на нашата работа, повторно треба од таа професија да живееме, се разбира. Така што ако зборуваме за грешки, имаше милион грешки по мене, например, на ВМРО да поменеме беше грешен слоганот. Нова ера де факто значи признание дека со старата ера нешто не чини. Вие комуницирате и рекламирате нова ера со истите стари ликови, со де факто истиот истиот наратив. Мислам дека ДУИ можеше на централно ниво, односно да направи малку подобар подобар слоган, таму се гледа дека биле релативно. Но знаете како, не се слоган. Слоганот мислите на општината што ја сакаме? Не, тие има еден слоган баш кој е заедно. Заедно. И заедно за Тетово, заедно за Гостивар, заедно за. Знаете како, тие го повторуваат тој слоган постојано. Но, да се разберем, квалитетот на кампањата не зависи само од квалитетот на предизборното рекламирање. Квалитетот на предизборното рекламирање кај нас варира. Некогаш некој има подобра инспирација, некоја партија има подобра инспирација, некоја партија има полоша инспирација. Особено на локални избори, квалитетот на кампањата зависи многу и од теренските активности. Оние за кои понекогаш агенциите се најмалку задолжени. Доволно теренски активности, врата до врата, средби со поедини групи таргетирани. Како не, вие гледате дека постојано лидерите се на средба со граѓани некаде но, за нешто. Но таргетирани области, затоа што пак има делови од градовиве каде што само ќе најдете кесиче на вратата закачено со така пенкало и запол. Знаете како тоа микротаргетирање во поголемите системи, например, во Соединетите Американски држави функционира многу, многу по-добро од што кај Македонија бидејќи... Кај нас тоа почнува или е... Знаете како почнува, меѓутоа малко е комплицирано со спроведе бидејќи Македонија е многу мала средина. Значи, па не би било, пазарно... не значи ли тоа дека е полесно?
Не, но знаете како, не можете така да го расцепкате електоратот. Една од најглавните причини зошто се прави микротаргетирање во Соединетите Американски држави на пример, е затоа што тоа е една од единствените земји, една од многу ретките земји во светот, каде најголем дел од кандидатите за политичка позиција не може да си дозволат да тераат кампања во сите држави. Тие мора да во Македонија може да се дозволите да терате кампања на територија на цела Македонија. 150 км од Скопје. Да, 150 км од Скопје се. Па не сте неопходно. Не е задолжително да морате да изберете каде ти ги биете битките. Знаете како, од стручен аспект може да се анализираат кампањите до бескрај и мислам дека се забележува едно зголемување на квалитетот на политичката комуникација со исклучоци и повремени застранувања и една професионализација на тоа. Меѓутоа мислам дека вториот чекор на влијанието на електоратот кон политичкиот производ, кој можеби се согласувам со Сашо дека на крајот се уште како султан партија функционираме, но сепак јас сум, мислам, ние сме биле ангажирани како агенција да помеѓу 3-4 кандидати избрани од партијата да на преку фокус групи провериме кој од тие кандидати има најмногу шанси. Ве послушуваат? Не секогаш, но фактот што прават фокус групи е добар почеток. Вие не може да очекувате на крајот можеби анкетата би покажала дека идеален кандидат за кандидат на за градоначалник на Команово е Бред Пит. Не е секогаш партијата во можност да го избере идеалниот кандидат. Тоа е пресек помеѓу желбите и можностите. Мислам дека има напредок во таа смисла. Агенциите го чувствуваме. Тој напредок. Не достасуваат некаков општ менеджмент на теми, партиите не ги работат проактивно. Темите на социјалните медиуми не ја поставуваат својата агенда како што треба. Меѓутоа знаете како, тоа е релативно софистицирана алатка. Не може да очекувате дека партиите ќе бидат со истиот жар за комуникација, бидејќи тоа е сепак едно големо тело, како ни, како агенциите и експертите, така што. Господине Пешев, дали помалите партии што учествуваа на овие избори ги има искуствата или правеа почетнички чекори во собственото промовирање и комуницирање со собственото гласачко тело? А помали партии во Македонија практично да нема. Главно во албанскиот политички блок, тие што се во игра, што остануваат во игра и во вториот. Кај македонскиот дел, значи, постоја само две големи партии, кои се веќе многу добри во тоа што го работат. Они се одлични теренски партии, веќе ја научи лекцијата, почна ВМРО пред 5-10 години да го вработува теренот многу добро, значи, поделба на улица, на зграда, на стан дури, на луѓе тачно да знаат, точно да знаат кој е таму, како да го таргетираат, како да му се обратат, како да му пристапат, што да му ветат и така натаму. СДСМ го направи тоа истото последниве два изборни круга. Мислам дека некои ги посоветува дека на терен ја губат битката. И од 2016-17 мислам дека СДСМ комплетно веќе му парира на ВМРО на работата на терен. Македонија е премала, многу лесно се сегментира, многу лесно се оди на терен за локални избори, поготово е битно да вие го видите и го има партии кои што поединени општини градоначалниците ги посетија сите станови и живеалишта кај нив, ако не они шефот на штабот или сигурно некој активист. Така да кај македонските партии нема мали партии, грешки се направија, меѓутоа по мене стратешки грешки може би повеќе на политичко ниво него што ги направија во комуникацијата. Комуникацијата им беше релативно слаба. Да ги анализираме ВМРО, проблем стратешки со пораката. Значи, не можете вие да... Нова ера за тоа зборува? Да, апсолутно. Мислам дека не секогаш работа, секогаш Македонија исто не е слоган. Како можеше да се случи тогаш партијата за која се сметаше дека плаќа големи пари и има, добива многу квалитетна услуга, дали од домашни, дали од странски експерти во својот маркетинг, како одеднаш се случи ваков? Ја ако немам добри информации, мој личен впечаток е дека ангажира странска агенција, странски консултанти во кампањата, бар ја не знам дека некоја локална агенција работеше со нив, они имат собствени PR експерти внатре во партијата многу добри. Меѓутоа, веројатно, под влијание на странските експерти, мислам дека ги насочија да се малку ребрендирате, па излегува со порака, тоа е централна десница, со блага кампања, нова ера,
секогаш работа, секогаш Македонија као дефинира дека они се тие кои постојано работат, они се патриотите и тоа ќе го кажеме и ќе кажеме дека сме централно-десничарска партија, веќе ребрендирана, ќе кажеме нова ери. Меѓутоа тоа беше прво тоа што кажа Педжа, значи вие не само што ќе кажете, тоа треба и реално да луѓето да го доживеат и да го примат како такво. Нашите луѓе се доста политизирани, ги знаат состојбите, така да не помина тоа. Беше релативно лошо кажано, неубедливо. Визуелно, ако немаш никаква дистинција меѓу нивните пораките или предходните, или конкурентите и така натаму, се до тоа беше прилично бледо, па во меѓувреме сватија дека тука и не поминува баш добро таа порака, па се вратија на старата приказна за малце националистичка реторика, да не ги изгубат бар оние што им се, веројатно анкетите им покажаа дека нека губат дел од теренот, со лошата кампања, лошо поставена, мислам дека во тој момент и странците веќе не ги консултираат толку и влегува повторно во старата кампања. Дали тоа им даде резултати, не знам, јас не им ги знаев анкетите како стоја предходно, како стоја на крајот, меѓутоа мислам дека не направија добра работа. Кај СДСМ грешката ја гледам што релативно бледи беа, бледи преслика на пораката од предходните избори, излегува со кандидати кои не беа толку силни, полно од кандидатите прв пат ги забележавме кога ги ставија за кандидати на големи општини, имаа доста мака да ги покажат. Тогаш да ги... како го толкувате резултатот, барем на првиот круг од изборите? Па видите, во кампањата вие и кампањите може да променат, сега тоа нема правило, меѓутоа 2, 3, 5, 6, 10% од... И целата кампања се да. Прави за толку, за толку, максимум 10%? Да, максимум, да, може би помалку 5-6%. Она што можете вие да го искомуницирате и да превртите некого или дел од онаа маса која е во средината, што не знае за кого ќе гласа или чека да види, да ги види кандидатите или е несигурен дали ќе излезе, тука да придобиете и да направите некаков скок. Значи, резултатот на СД сигурно не е заради добрата кампања, не дека таа беше лоша или дека е катастрофална, меѓутоа ништо посебно далеку од некоја спектакуларна кампања и во ТВ-то, во ТВ производот, во билбордите исто, социјалните мрежи, ништо ново од оно што претходно го видовме. И дури негативните кампањи кои беа заштитен знак 2016-та релативно слабо ги одработија, меѓутоа све им одеше друго на рака. ВМРО, грешките, политиката, мрцварењето, кризата, па и политички амбиент, така апсолутно. Кризата предходно, сигурно. 27 април и така натаму и некако на решија некој проблем со Бугарија кој така и го представија како голем успех, олабавување на некој односи. Сушто одеднаш прашање како Бугарија станува важно на локални избори? Видете, гласачите гласаат оние кои се определуваат во овие во последниот период, а инаку се има многу теории за тоа како гласаат гласачите, помеѓу 40 и 50% веќе однапред знаат за кого ќе гласат со партиските јадра. Има некои кои се симпатизири, меѓутоа тие или ќе гласаат за таа партија или ќе останат дома, има некој свич во средина и така натаму и така натаму. Гласачите гласаат не само врз основ на партиска идеологија и врз основ на тоа го викаме ние pocket book voting. Гласаат и врз база на компетентност. Тие треба да ја доживеат партијата дека е компетентна, дека знае што прави. Затоа било каков успех многу влијае на имиџот на партијата и дава многу голема инерција во пресрет на локалните избори. Затворањето на едно такво големо прашање, кое мислам дека беше и испланирана стратегија на СДСМ во тој период, и тоа како ни донесе ветер во грб. Инаку, мислам дека СДСМ не ни беше во некаков кузне каков избор во кој може кузне што да прави со кампањата. Тие очигледно ги третираа локалните избори како продолжеток на истиот политички проект од парламентарните избори. Таа мантра дојде живот секаде, малку као Боргови дојде живот на секаде е релативно бледа, но политичкиот амбиент им одеше во прилог. Ги добија парламентарните избори, добија ветре во грб со спогодбата со Бугарија. Самиот факт дека сте на власт, знаете како македонскиот електорат е исклучително авторитарен
има голем дел од електоратот овие кои се навива за победникот, да, во фудбалски натпревар. Се преклонува кон победникот, така е. А знаете како луѓето сакаат да гласаат за победникот, не само емотивно, и рационално. Тие ги поддржуваат оние кои сметаат дека ќе бидат во можност да имплементираат собствената програма. Па велат зошто да гласам за некој или за нечија програма која тој и вака и така нема да дојде во ситуација да ја имплементира. Имате и опортунистички гласачи кои гледаат некаква шанса, мислат дека за клиентелизам, за клиентелизам. Имате уплашени гласачи кои се плашат дека еве некој нешто следи. Имате голем дел на гласачи не се сите толку свесни, политички информирани да знаат да одберат, така да самото тоа што вие сте на власт ви дава стратешка предност, ви дава предност во ресурсите да ги спроведете политиките кои ги зборувате од локално ниво на државно ниво, така да очекувањата беа дека СДСМ ќе победи, беше само прашањето колку ќе биде тоа, дали ќе биде тоа нешто тесно или ќе биде посилно изразено и се случи ова второто. Меѓутоа, повеќе, како што кажавме заедно, мислам дека е заради политичкиот контекст во кој се најде Македонија, некое релаксирање на политичката криза, еве, новата влада реформска, решава некакви проблеми и така натаму, и тој оптимизам дека ќе даде некакви резултати во економијата, бидејќи секоја економска криза е пред се психолошка криза. Значи, психолошката криза создава страв, вие не инвестирате, се смалува јавната потрошувачка, како јавната потрошувачка се смалува негативна спирала, па уште повеќе вие се стегат, и тоа е во еден момент вие треба да го пресечете. Они го направија тоа по цена со бугарите да може би не испроговараат најдобро, меѓутоа го решија проблемот, тоа некако дувна во ветер дека еве ова е влада која ќе решава проблеми со цел да амбиентот се подобри. И тоа добро го одработија, меѓутоа, повторно кажам, не толку во кампањата, колку што заради политичкиот амбиент кој се најде премногу близко до формирањето на владата, до 27 април, до предходните избори, и тоа во еден пакет тргна. Во реториката имаше судир на два концепти, граѓански наспроти националистички. Што сметате дека доминираше во оваа кампања, пошто вие ќе ја запамтите? Знаете како, мислам дека тука Сашо е во право, дека најголем дел од партијата почнаа во основа со граѓански концепт. И како што се случува со партии во сред кампања, која ќе видат дека не им оди како што треба, релативно брзо од страф се враќаат во својата зона на комфорт. Тоа се случило неколку пати до сега. Дали тоа функционира овде, во Македонија и на Балканот, или е некоја... Функционира некоја... како некој ќе се исплашат партиите. Значи, вие предлагате некаква стратегија која е надвор нивната зона на комфорт. И тие почнуваат, не доживуваат веднаш резултат, и релативно брзо се плашат и се враќаат назад во зоната на комфорт. За жал во Македонија, зоната на комфорт е националната, се уште е националната реторика, така е. И мислам дека тоа му се случи на ВМРО-ДПМНЕ. Тие ја почнаа кампањата со некаков обид за ребрендирање во кој велат ќе се приближиме до албанците гласачи, мора да изградиме нов став кон меѓународната политика и така натаму и така натаму. Се обидат да го избрешат они имидж предходен на политички лепрозни де факто. Меѓутоа, како што не им тргна кампањата, како што другите пораки, како што всушност целата политичка поддршка почна да се врти накај СДСМ, тие се вратија назад во својата зона на комфорт, сметајте дека граѓанските бораки кои ги пратиле претходно, всушност им го чепнале нивното јадро, гласачко тело. Најчесто тоа не е така. Најчесто јадрото на поддршката на политичките партии многу е тешко да го изгубите. И најчесто се тие индискриминантни. Например, Зоран Заев, кога велеше дека ќе го донесе законот за јазици, кога се рекламираше на албански, не изгуби дел од гласачко тело. Сега може да влеземе во дебата, тоа може би не е истото гласачко тело како што го има ВМРО-ДПМНЕ. Кога ВМРО-ДПМНЕ би направил така, може би изгубил дел од гласачко тело. Меѓутоа, мислам дека реалниот пробив се случи уште на парламентарните избори, кога Заев ги надмине тие граници на етничко гласање. Тоа за некои партии е добре дојдена вест, за некои не е. И мислам дека е тоа реалната промена која ќе ја гледаме во наредниот период уште поизразен. Јас мислам дека во наредните изборни циклуси ќе стане редовна пракса предизборно коалицирање на програмска база помеѓу македонски и албански партии. Мислам дека тоа ќе се засили, дека дури ќе се формираат големи блокови на предизборни коалиции, бидејќи реално Македонија не е политички пазар кој може да поддржи плејада на партии.
реално нема толку простор на пазарот, не сме толку голема земја, така што и во таа смисла мислам дека граѓанскиот концепт добива. Сепак тоа го сметате како придобивка на чекор напред во споредбот со претходните избори? Како не, знаете како, претходната влада на ВМРО-ДПМН и на ДУИ беше во договорен конфликт 10 години од своето постоење, во кој се терцираа некаква национална риторика еден на друг. И на другата така е. Принудната соработка ќе ги релаксира принудно партиите по некои отворени прашања од националните и ќе мора на тие да гледат со некаква друга диоптрија по природата на нивната соработка, бидејќи во истата условно речено изборна средина, мора се појават и Заев и Ахмети. Не може да се напаѓаат македонците и албанците во истата средина кога се борат за истите гласови. Дали го делите ова мислење, дали ќе ја запамтите оваа кампања по граѓанското или по тие христијани па враќање одново во националниот двор? Не, тоа се случувало и порано, тоа не е никаква новина. Новина е она што го кажавме и го кажа Педја на почеток, уште дека за прв пат предизборно коалицира, не формално, не они не објавија коалиција, меѓутоа си дадоа подршка на многу места на ДУИ и СДСМ и тоа е нешто практично новитет во Македонија. Го направија делумно од прагматични причини, ДУИ не може победи во Скопје, не може победи во Куманово, меѓутоа гласовите на СДСМ им требаат во Чаир, им требаат во другите општини во Западна Македонија. Тоа беше политичка прагма некоја и тоа е во ред. Го направија заради тоа што се партнери во владата и сакаат да се возат и двете на некој успех на почетен успех на оваа влада. И ако гледаме некако теоретски, што мислам дека во Македонија е прилично тешко, они се некој начин левичарски партии, повеќе ориентирани према индивидуалното, према човековите права, граѓани и така натаму, за разлика од десничарските партии. Македонскиот блок тоа е едната, кај албанскиот блок тоа се три. И мислам дека ДУИ треба веднашка после овие избори, ако ги добие, да добие бар уште 2-3 големи општини, може на некој начин да се декларира како победник, да се вози на тој успех и на некако да се профилира себе си како повеќе граѓанска, да, автентичен застапник на албанските интереси во смисла на 2001 година рамковниот, меѓутоа веќе да биде на некој начин профилирана лева. И тоа ќе биде рехабилитација по лошите избори од 2016, губењето на половина од гласовите, што е катастрофален резултат за било која партија. Мислам дека со ова го стабилизираат тоа, се покажа како победници, им дава простор да се профилираат, а од друга страна да ги остат на некој начин на ветромети на трите десничарски партии кои треба да се борат, значи БСА, ДПА и Алијансата, кое е вистинската десничарска партија или они да се обединат во некоја коалиција која ќе биде... Како развој гледате понатаму со овие помали партии, бидејќи дел од нив се дел од владината коалиција, се судруваат некаде со своите поголеми партнери од владината коалиција? Јас ви кажам, јас ви кажам како јас би размислил и како јас би правил. Не знам они што ќе прават и како ќе се движат работите. Меѓутоа, мислам дека десницата на албанскиот дел треба да се дефинира кој е таа ДПА, ја полека исчезнува, губи доста. Може би од некоја прагма они ќе влезат у некоја коалиција понатаму и ќе проба да се зачуват. Меѓутоа, тоа веќе полека ги снемува, остануваат БСЕ и Алијансата како доминантни. Алијансата драматичен исчекор направи, освоја нови гласови при 15 или 17 000, не знам колку точно има нови гласачи, при смалена излезност во однос на 2016, се влечат на таа национална карта на нивниот лидер кој жестоко настрада на 27 април и тоа некако ги понесе десничарските гласови кај албанците, националистичките да отидат натаму. БСА делумно изгуби заради тоа што не влезе во владата, направи некои стратешки грешки, не го гласаше единиот албански, првиот албански повеќе партиски председател на собрание Тала Џафери, немаат јасен став околу законот за јазици, не гласат во комисиите и тоа мислам дека многу им се одрази на нивниот рейтинг и они изгубија. И затоа во втората фаза, што е прашање дали е коалицијата добар потек, да, влегува во коалиција со
партија со која често и се припукува, борејки се да ги освојат десничарските гласови кај албанците, сега они се во некоја коалиција, ќе видиме како ќе заврши тоа. Јас... Каде се тука гласачите? Ако само една недела предходно биле на спротивни страни, едните за Алијанса, другите за БЕСА, а сега одеднаш лидерите бараат да се гласа за заедничките кандидати, односно да си разменат поддршка. Тоа е чиста... Дали гласачите ги слушаат лидерите или едноставно навистина одлучуваат по собствена воја? Тоа е чист прагматизам, значи работа на бројките, они не се обединија околу некоја порака или некоја идеологија, они рекоа да си дадеме поддршка, вие да освоите ваму, ние ваму и тоа ќе биде супер, бидејќи премногу во покерот викаат all in, нели, кој играте на една карта. Ко ставија лидерот, кандидат за градоначалник на едната партија во Тето, другиот лидер на другата голема партија во Струга, доколку они таму изгубат, ќе имат сериозни проблеми понатака, дали ќе останат во владата, кој ќе остане. И мислам дека заигра премногу рискантно на почетокот и веќе после првиот круг кој не им даде такви резултати, се обидува да направат некој политички прагматизам, што е тоа е во ред дозволено, меѓутоа не е тоа баш проста математика дека вие 1+1 и они ќе направат 2, нема да направат 2 сигурно. Арсовски, како вие гледате на оваа математика? Мислам дека клучната стратешка грешка на Алијансата за албанците и на БЕСА е што прерано ја проценија Дуи како политички губитник. И ја прокнижија прерано во историјата. Точно е дека Дуи изгуби без малку половина од своето гласачко тело на минатите избори. Меѓутоа, да биде реално треба да ги разгледаме ситуација, тие го изгубија тоа заради ВМРО-ДПМН. Седејќи во коалиција со партијата која албанците како гласачко тело ја прогласија за најголемиот непријател на албанците како нација во историјата. Дуи, останувајќи во таа коалиција, ја плати цената за таквата индолентност и не слушајте го гласот на албанците. Меѓутоа, после формирањето на новата влада, откако Дуи де факто му завата грб на ВМРО-ДПМН и беше една од главните причини зошто се формираше влада со СДСМ, ситуациите се де факто диаметрално спротивни. Сега е БЕСА е таа која на новата влада, која ужива поддршка кај албанците и се противи, односно не и дава поддршка, а Алијансата за албанците се доживува како некаква полуопозиција на опозицијата на владата, нешто што е недефинирана ситуација. Во таква констелација на односите, мислам дека БЕСА и ДПА погрешно го проценија својот моментум, односно својата поддршка кај гласачите. И направија нешто што е ризичен потек, а тоа е тоа што го вели Сашо, излегува со своите лидери во главните општини, и сега и цената на неуспехот е многу голема. Заборавија дека факторите кои работеа против Дуи до пред промената на парламентарната власт, сега работат за Дуи во основа. И точно е дека таа консолидација ќе оди полека и дека Дуи сега само добива шанса да се рехабилитира, таа не е се уште рехабилитирана. Но заборава дека се тие сега на губитничката страна на таа формула. И БЕСА и Алијансата за албанците. Дали тоа би можело да се должи на нивното неискуство со подготовките, со пиар, со маркетингот? Не, се работеше за погрешна политичка процедура. Донесена од лидерите? Па сега не знам, кога е донесена, не сум бил таму, тоа сега чувале. Јас ве прашувам како професионалци, дали во такви ситуации лидерите се консултираат со своите... Не знам со кого се консултирале, меѓутоа на сите комуниколози и професионалци во ова тука би им било јасно дека има суштински промени во расположението на гласачкото тело по промената на парламентарната власт и дека не може да се носат такви одлуки како да е ситуацијата условно речено претходно, нормална како претходно. И сега БЕСА е во сериозна опасност да ги изгуби сите позиции кои ги има. Мислам дека Алијанса за албанците е фатена во една стапица во која мора да учествува во владата, сакала, нетела, ја добила поддршката од СДСМ за Струга или не. Бидејќи мислам дека таа влада е составена помеѓу другото со помош на меѓународната заедница и дека поддршката на меѓународната заедница и завршувањето на проектите кои следат е една од причините зашто ќе остане
стабилна. Гледаме дека со ДПА релативно лесно може да се пополнат, не само со ДПА, туку и со ерозијата на пратениците на ВМРО ДПМН. Па, може релативно. Сигурно и се и свесни ако излезат од владата дека ќе биде тоа и уште поголема загуба, предпоставувам да. Не, та, не само та, и на крајот тие се фатени, знаете го каква стапица. Сега Заев, имајте го залетот кој го доживува во моментот и кој помеѓу другото се уште не го доживеал својот зенит. Им вели, па добро растурете ја владата на сега на избори, јас би добил повеќе само претеници. Така што се фатени во една стапница во која не може толку лесно да ја напуштат владата. И мислам дека тие може би ти треба да направат некаква реконсолидација. Со тоа што интересни се движењата во албанските гласачки блок, де факто ние сега имаме групирање на стари против нови. Сега се ДУИ и ДПА претходните најлути противници, но од претходната гарда се споени де факто заедно, односно најавуваат дека би се споиле заедно околу една, а де факто новите се споени на друго место. Така што може би таа новата подолба во албанскиот блок, бидејќи па тоа е уште помало од македонскиот и дефинитивно не може да подржи пет големи партии. Дали очекувате промени на владино ниво, на централно ниво после локалните избори или некое време подоцна? Па ја не се занимавам толку со политика, повеќе се занимавам со комуникациите. Кај албанските партии со години владееше една убава лежерна ситуација да они председуи, го зборувам тоа претходно и ПДП, беа по некаква линија секогаш во владата, нема потреба нешто посебно да се борат за албанскиот гласач, не се правеа големи стратегии, не се трошеа големи пари во кампањи, не ангажира премногу често. Беа во комотна ситуација. Беа во комотна ситуација. Мислам дека од претходните избори 2016 година веќе сватија дека имаат сериозен проблем, почна како прво албанскиот гласач веќе не е на тој начин дека е контролиран како што се мислеше дека доволно е лидерот да каже па тоа контингенти на гласови се префрлуваат ваму и таму. Не, апсолутно, албанскиот гласач веќе многу свесен, 80-нешто проценти и од албанските млади луѓе, албанците имаат Facebook профил, достап до интернет секојдневно влагаат преку 70% дневно на Facebook и така натаму, значи они се информирани, вие не можете сега да ги префрлате нивните гласови, така да ги играте заради тоа што некој лидер кажал нешто. Тоа го сватија сега и мислам дека почнаа веќе сериозно да пристапуваат на тоа. ДУИ беса новија избори ангажираа сериозни тимови, сериозно пристапија. Може би помалку алијансата, она веројатно и заради нова партија нема доволно структура, веројатно и финансии за да издржат посериозна кампања и да ангажираат подобри професионалци, меѓутоа веќе они почнаа да внимаваат на пораките, на кампањите. Ги видовме многу на терен, ги видовме. Неколку пати спомнувате Facebook профили и следење на информациите преку Facebook. Каде се тука имали жртви тука на лажните вести, на пропагандата кои се многу присутни? Да, дали да. Може да дозвол, дали вие дозволувате или дали партиите би требало да дозволат нивното тело гласачко главно да се подпира на тој канал за информации? А не, прашање дали они дозволуваат, тоа е де факто ситуацијата таа. Партиите користат многу и лажни профили, свои портали преку кои пуштаат вести, па тие ги шеруваат, негативните кампањи на телевизија вие мора да ги подпишете, меѓутоа на Facebook не мора да ги подпишете, можете доволно да ги пуштите само во етер преку некој си портал регистриран негде, шерувам преку пар влијателни луѓе на Facebook и веќе имате целосна кампања која покрила 56% веројатно од гласачите преку лажни профили со фейк нјуз, нели? Но ако го направи тоа и другата партија, тука има еднаква добивка и еднаква загуба. Го прават постојано и тука и креативноста. Значи, вие комплетно лажна вест не може да ја измислите. Значи, мора да има некаква вистина во тоа и таа преработена. Спинувана, да. Пратена да личи како вистина и многу луѓе кои не се доволно упатени наседнуваат на таа вест. И тоа е комплетна стратегија на партиите, значи сите више научија значењето и на тие фейк нјуз, па впрочем американците влијаја гласовите од тие фейк нјуз, зашто во Македонија би било поразлично. Така да, мислам дека многу веќе се обрнува внимание на тоа, се работат активно нивните профили, партиските профили, порталите. Еден од големите проблеми, јас сум меѓу другото и председател на нашата асоцијација на маркетинг агенции, а со тоа и член на
владиното тело за замерење на гледаноста на телевизиските станици, поведовме иницијатива за регулирање и на интернет порталите и на социјалните мрежи. Имате сега ситуација да веќе во 12 сат завршува формално кампањата, нема да имате ништо на телевизија, на радио, меѓутоа на Facebook и на интернет порталите може комплет. Порталите никој не ги контролира. Никој не ги контролира, тие не подлегнуваат на никаков закон, значи они се еден ден плюс имаат за секакви манипулации. Имаат плюс да работат комплетно кампања, дури на самиот ден да агитираат, да, што е тотална глупост. Јас, нашите го препишале законот за медиуми на база на словенечкиот закон, као европски закон, добар. И релативно добар закон, меѓутоа, све само тој делот каде што и порталите се медиуми, го извадиле тој член. И сега кај нас порталите не се медиуми. И секој обид да некако ги ставите под капа да се тие формално регистрират како медиуми, да објави пресум кој се... Носат одговорност. Да носат одговорност, да видиме кој основач, кои се уредници, од каде остваруваат приходи, така натаму, наидува на една тешка блокада од порталите. Дури се тука многу чудно сложни и позицијата и опозицијата дека порталите треба да не ги чепкаме. Мислите тоа дека после изборите може да ја сменат својата позиција? Не, апсолутно не. Они се тука имат консензус дека тоа треба да го ставиме у сива зона, дека тоа е некоја демократија, дека пракса, европски така. Зошто што не би било демократија во Словенија, а овде би бил? Како го толкуваат тоа? Не. Они дека тоа е ќе биде цензура, не знам што. Меѓутоа, реалност е дека таму мора да се стави на некаков начин, може би не комплетно да се регулира како што е телевизискиот пазар регулиран или радиото или печатот, меѓутоа некаква регулатива мора да се стави таму и со тоа ќе се регулира голем дел од тие фейк нјуз, лажни портали и така натаму и впрочем ќе запре кампањата во петок во 12 часот и за нив не има шанси да се спроведе ова. Ќе мора. Знаете како тотално е лажна дебатата, апсолутно е Сашо, право тотално е лажна дебатата околу тоа дали телевизијата е медиум, порталот не е медиум. Не, таква дефиниција за медиум не постои. Зошто Македонија би била исклучок, еве, ако затоа што сме ние презеле законот, а го извадиле тој дел. Знаете колку работи што се во светот нормални кај нас се исклучок и обратно, кои се во светот исклучок кај нас се нормални. Во оваа ситуација зборуваме за суштинска нормативна регулатива, а таа е дека вие влијанието во јавноста оди паралелно со одговорноста за јавно кажаниот збор. И вие имате чудно Facebook профили кои влијаат повеќе од некои телевизии со национална концесија, дневно имаат поголем рич, а тие не се никако регулирани. И кој е тој да речеме правило по кое едното е медиум, другото не е медиум, кога ова допира до 300.000 луѓе и не е регулирано, ова допира до 30.000 луѓе, а е регулирано со милион регулатори. Ама и како формат е исто, вие на скрин добивате аудио и видео сигнал некаков. Значи, идентично так е електронски, веќе тој сигналот е дигитален и ваму и таму, само што ова е на голем екран, ова е на нешто помал, дури и тоа веќе се менува. Значи, никаква логика и нема. Функционираат како медиум, произведуваат вести, так е, наплатјаат рекламно време, имаат своје влијани. Правилата на демократијата се следни. Вие имате одговорност да јавно кажаниот збор пропорционална со влијанието што имате во јавност. И не може тоа да оди никако по... Да биде различно за еден медиум, а да биде дозволено за друг. Не, ако... може би утре ќе се појави некој медиум на кој ти не стигаат холограми на мобилните телефони. Ако тоа има влијание значително во јавноста, и тоа мора да биде одговор, и таквиот канал мора да биде одговорен за јавно кажаниот. Да се надеваме на некои наредни избори, не, дека може би нема на овој начин да ја нарушуваат јас кампањата. Јас го имам кажано тој во неколку дебати и во институции каде што се одговорни за тоа и во тие владини тела и така натаму. Меѓутоа, едно чудна дружба, односно согласност меѓу сите, дури меѓу порталите да тоа не се регулира, бидејќи вие ќе веднаш ќе мора да знаете кои се основачи. Често кај порталите имате основачи кои ние не ги знаеме од кај се, од кои држави доаѓаат. Па имаме чудно финансирање на тие портали, пари кои доаѓаат од негде, а ние не ги знаеме кој им ги дава и како им ги дава и колку тие влијаат во изборното информирање и колку таму се трошат вистински пари. Па не знаеме точно кои се луѓето кои стојат за тие портали, нема им пресум, не може да одговарат ниту кривично за навреда, за значи говорно омраза или било што. Тоа е не тотално неасно како седиме индолентни према таа една сфера која е многу влијателна,
сите се фокусираме само на ТВ, па нешто броиме секунди, па и така натаму. Сме многу дисциплинирани. Тогаш сме многу дисциплинирани, па има владини тела, па адхок тела, па вакви тела, па тоа се следи, не знам како, па собранието плаќа такви. И тоа е во ред да биде така. Меѓутоа, јас кажувам дека и тврдам дека влијанието моментално е можеби повеќе на изборите кај социјалните мрежи, кај интернет порталите, него кај телевизијата. Има две причини зошто е тоа така. Првата е теоретска, а втората е многу практична. Практичната прво бидејќи е полесна, и дека владата имаше обид да ги регистрира порталите пред неколку години, мислам. Агенцијата за медиуми, тогаш уште се викаше Агенција за медиуми или Совет за радио и телевизија, не е важно. Се обиде да направи регистар на портали и се обиде да ги задолжи да поднесуваат и завршна сметка и така. Таа процедура беше реално голема за порталите. И може би сегашната одбрана и ова консолидација против ваквото е некаков одговор на тоа, бидејќи постојат голем дел од порталите кои се еден човек или двајца луѓе, што е прво. А второ е што е право, во теоријата се вели дека правилата за користење најчесто се применуваат на медиуми кои делат некакво општо добро, кои добиваат концесија. Меѓутоа сега со pay-per-view, со кабелски концесии, тоа сето се распаѓа. Бидејќи вие веќе free-to-air немате, значи не делите некакво општо добро концесија или определена фреквенција, за да може само на оние кои зафатиат од општото добро да им се наметнат правила. И сепак мислам дека е поважно влијанието во јавноста и одговорноста за јавно искажање. Конечно ќе се дали со таква регулатива ќе се стави крај на она што Македонија го продуцира како негативно кон други изборни кампањи во други земји, ова што се случува во Велес. Јас имав средба со американци овие денови кои беа зачудени како никој од овде не е заинтересиран да го истражи тоа. Ја само како илустрација, бидејќи сме во вашата телевизија, ќе кажам пример да според People метрите кои ја мерат гледаноста, многу често се случува да вие имате повеќе гледачи на вашите емисии на порталот ваш на социјалните мрежи линкувани преку YouTube или било како ги ставате, по 30, 40, 50 000 прегледи, колку што не се случува да може би во одреден термин имате гледачи. Така да значењето е поголемо таму него овде, ка ние комплетно затвараме очи. Токму и заради ова што можности да се случат портали кои се негде чудно регистрирани, со чудна собственост, чудно финансирани, од чудни земји, кои влијат не само дома, туку влијат во странство и прават едно петно на земјата. Не, влијат пред се кај нас, тоа што влијат во странство, мене и толку не ми интересира колку што влијат кај нас, што ние не се ни трудиме да тоа го регулираме. И не се ме чуди како... Но сигурно не би биле задоволни ако некој друг од друга земја влијае овде. А да, меѓутоа, дојде тој некој експерт за медиуми, се да не го именувам, кој ни доаѓаше 10 пати овде, кај ни држаше лекции и така натаму за телевизија. Меѓутоа, во ние момент не спомна дека и порталите мораме на некој начин да ги... Ако бар во прва фаза да ги регистрираме, да ги попишеме, да видиме кои се уредници, да видиме кои се основачи и како се финансирани, па ќе влеземе после во втората фаза да и таму се обидеме некако да ги регулираме, иако ќе биде тешко, не е тоа. Интересна тема ќе ја следиме во продолжение и по изборите, се разбира. Господине Арсовски, ја сакам само да ви оставам малце простор да ја дообјасните една ваша теза во ваша колумна, неодамна напишана. Велите дека кога станува збор за фалењето и критикувањето на одредени политики меѓу едниот и другиот политички блок, тоа го опишавте како кога публиката би се заменила со оркестарот, би ги замениле местата. Додека едните многу критикува и велеа дека тоа е крај на светот, сега одеднаш се фалат и така натаму, одење во крајности. Што повеќе сакавте со ова да илустрирате? Дали се однесува и на оваа ситуација сега со локалните избори? Ова беше пред. Да, се однесува. Македонската политичка сцена е исклучително поларизирана. Има многу малку простор за објективност, има многу малку простор за надпартиска некаква соработка или за некакви обшти теми. Закотвувањето, заровувањето во тие наративи, прават тие наративи да обстојат и кога опозицијата и позицијата ќе се сменат. Например, тоа што СДСМ како опозиција го мантраше последните 10 години, нека се случуваат масовни злоупотреби на изборите. Сега е главниот наратив на ВМРО-ДПМНЕ.
како да не само што ги смени улогите публиката и концертот, туку и не ни изгубија ни темпо. Истата партитура ја свират без никаков проблем во истиот такт. Дел од причината е високата политичка тензија која постојано функционира. Дел е што реално не е доволно емаципирано македонското гласачко тело да може тие наративи да ги препознае како лажни или како автентични, кога се лажни или автентични. Ама зашто не би било политичкото тело повеќе емаципирано за да направи промена? Не, политичкото тело без исклучок знае кога е тоа лага, кога е вистина. Меѓутоа, секогаш е опортуно да се пласира. Например, за сегашната опозиција, се што прави владата не чини. За сегашната влада, се што прави владата е супер. Истиот наратив, буквално, важеше и кога опозицијата беше различна и владата беше различна. И што понатаму? Знаете, како треба време, мислам дека тоа го спомнавме предходно, ние не можеме да се надеваме на емансипација и демократизација додека гласачкото тело не почне да ги казнува недемократските практики, како отсутството на политички дебати, како неучествување. Се додека гласачкото тело е подготвено тоа да го толерира и да не го казни, вие немате многу голем механизам како да влијаете на тоа. Дали овој пат казнија? Мислам дека повеќе беше некакво цунами во полза на СДСМ, дека општиот амбиент се движи во тој правец, дека реално се умори гласачкиот материјал од наративот на ВМРО-ДПМНЕ, да мислам дека време за казнување на едните или на другите допрва доаѓа, чекајте да видиме да се устоличи. А бидејќи се уште владата го третира овој период како меден месец, бидејќи сметаат дека се уште не ја презеле власта како што треба. Како вие го гледате ова, ве прашувам како гласач, не како PR и маркетинг експерт? Едното што го слушавме од предходната влада на адреса на другата, сега само ги сменија улогите со истиот наратив, како што вели господин Атарсовски. Зошто нема малку промена барем? Па, веројатно го поценуваат гласачот, мисла дека е доволно да една песна ја вртат цело време и дека таа дава резултати, кога и дури покажа дека не дава резултати, они продолжија со тоа. Тоа е поценување. Не е ли поценување на гласачите и на меморијата? Апсолутно е поценување и дури пораките за кои ние зборуваме се веројатно пораки од пред 30, 40, 50 и 100 години. Значи тоа не се пораки за кои ние зборуваме. Јас многу сум радосен дека на предходните избори на една дебата реков дека екологијата може да влие на резултатот на изборите. Еден суговорник се насмеа, дај Боже, рече да тоа се случи во Македонија. Еве, дојде моментот кога разговараме ние за екологијата. Има многу побитни теми него ние што ги вртиме овие 10 години, константно поделби, стравови. Мислам, тоа влие на обшта депресија кај населението и они играат на таа карта на страв, бидејќи стравот е една од најсилните емоции и вие кога правите стратегија да некого таргетирате, сигурно дека сакате да употребите најсилната емоција. Значи, посилна емоција од стравот нема, дури посилна од љубовта. И тоа се злоупотребува. Меѓутоа, тоа е прашање и на едукација на самите гласачи кои треба да разгледа, да прочита, да се освеста, да проценат кој е кандидатот, кој е пораката, кои се неговите вредности, дали се залага за други вредности, се мовија негативни, да не речам, од една друга ера, буквално пораки кои у Македонија се не ги зборуваме, веројатно никаде нема да ги чуете. Бевме досега доволно коректни да не спомнуваме многу партии и многу личности, но еве при крај на емисијата, можете ли да издвоите кандидат со одлична кампања на овие локални избори? Што значи за вас кампања? Само она што го гледаме на медиумите? Не само тоа што го гледаме, директните контакти, одење од врата до врата, разговор, искреност, предпосега зборувам во името на гласачите. Например, еве, ќе ви кажам, доколку Дуи успее да го добие Чаир, тоа ќе биде една од подобрите, примерите за една од подобрите кампањи во Македонија. Тие имаат релативно лоша во моментот партиска реклама, меѓутоа активностите таму наспроти сите варијанти биде. Наспроти се што предходеше во Чаир. Се што предходете и наспроти сегашните сегашната емпирија, сегашните рейтинзи, например, спојувањето на Алијанса и Беса, па уште ако на тоа се додаде ВМРО-ДПМНЕ, де факто го ставаат кандидатот на
Дујево Чајер во некаква подредена... Што направи тој по-добро, повеќе од други? Мислам дека го изора теренот како што треба, мислам дека ги донесе сите сојузници. Одење кој... на средби директни... Одење на средби директни, мислам дека не направи големи грешки. Мислам дека успеа од неговите коалициски партнери СДСМ да ја добие целата поддршка која му е необходна да ги обезбеди гласовите. Значи тоа е еден... или реалност во ветувањата, затоа што и тоа реалност во ветувањата. Дека гласачите де факто ти ако успе... слушаат дека Брда и Долини ќе се случат таму каде што реално не може, така тогаш успеа да се рехабилитира, мислам дека имаше мислам дека беше доста активен и на социјалните медиуми ги искористи сите средства, тоа ќе биде една една успешна приказна. Мислам дека мислам дека има повеќе такви примери, на пример. Меѓутоа, ви велам, локалните избори не се вистински, вистинско мерило, бидејќи таму одлучуваат други фактори, квалитетот на политичкиот производ како кандидатот и вкупната политичка ситуација и така натаму и така. Не би требало ли да биде обратно, затоа што гласаат за човек кој ќе раководи со нивната општина практично со она што име секојдневие во животот? Голем дел од луѓето сметаат дека градоначалникот е важна фигура во локалната самоуправа, меѓутоа дека исто толку, ако не и повеќе, е важен неговиот однос со централната власт, кој е па главниот кочничар или промотор на проектите кои се неопходни. Бидејќи, вие во Македонија се уште се соочувате со општини на кои им недостасуваат фараонски проекти. Проекти кои никако општината не може да ги заврши сама. Например, нешто очекувате една пласница, та не знам, ја избрав на случајно, да направи водовод или каптажа на вода. Тоа се проекти кои Македонија не би имала каптажа на вода од до Вруток, кога не би била дел од Југославија. Тоа се сепак фараонски проекти, а најголем делот општините во Македонија се соочуваат токму со такви проблеми. Оттаму успешноста на локалните представници да комуницираат и да добијат поддршка од централната власт е еден од важните фактори кои влијае на нивните. Господине Пешев, вие кого ќе издвоите со успешна кампања? Па ја не би зборувал, бидејќи практично ги знам сите и многу од колегите мои што се инволвирани директно во тоа, ќе го сватат тоа лично ако некого издвојам. Она што ми е карактеристика за овие локални избори е Дуи би ја издвоил како партија која многу комотна беше со години и овој пат навистина сватија дека мора да работат многу на терен. Од една салонска партија која немаше потреба нешто посебно да им се допадне на граѓаните или да им објасни каква политика ќе води, оденешка сватија дека може да се сврта да работите преку ноќ и отидоа на терен. Дури една градоначалничка као Теута Арифи, која е така синоним за една господја политичарка на високо ниво и така натаму, си облече патиги и ги стави и почна да говора теренот, улиците, дупките, граѓаните, да разговара со жени, со постари и така натаму. Тоа е едно големо изненадување за мене дека Дуи се влезе во таква игра и сватија дека локални избори се добиваат на терен. Локални избори, што го зборевме, не можете ви да го биете на телевизија. Локални избори се добиваат на терен, се добиваат на социјални мрежи, нормално, убава, чиста, јасна порака на телевизија и отприлика тоа е тоа што мора да го одработите. Не сметате ли дека малку не достига спонтаност? Сето тоа е многу организирано во придружба со многу активисти од партијата. Во други земји се случува пред избори, без оглед дали локални или парламентарни, да излезете од автобус или од воз и на перонот да се сретнете со кандидатот за таа област. Да. Без таквата помпа, без придружбата, таа спонтаност некако повеќе им значи во поразвиениот свет. Да, тоа недостасува кај нас, мада полека се смени, веќе немавме такви помпезни митинзи, само два се одржува, немаше дури ни помали митинзи, беа многу повеќе на терен. Зашто на терен се случува да идат во група, веројатно тоа е партиски активисти кои сакаат да бидат до кандидатот, градоначалникот кој шета се низ нивната населба и одеднашка доаѓаат сите тука да бидат блиску до него. Инаку... Или обратно, може би кандидатот се чувствува посигурен со своите активисти на околу. Да, веројатно и да, ќе ви биде чудно ако го видите сам да влага во чејджилница и да дели флаер и да зборува за својата програма, што би требало да го прави. Значи, кандидат за локални избори мора да биде на терен, мора да ја објасни програмата, мора да разговара со секого, мора да ги слушне проблемите. И тоа беше
мислам дека полека свати и албанските партии дека мора да го работат теренот, за разлика од ВМРС, само кои со години добро го работеа. Они, некои други канали сметаа дека имаат, не знам, преку ограноците, па преку верските објекти, па преку не знам што, и мисля дека така ги контролират гласачите. Ако веќе излегле на терен, уште колку време мислите или колку изборни циклуси ќе имаме онакви митинзи каде што се брои жива сила? Ја мислам дека тоа полека изумира, да, дека тоа е од кампања од едно друго време, значи сега кампањите се многу повеќе индивидуални, персонализирани, вие може да го таргетирате преку комуникацијата, преку дигитална технологија лично, преку мобилниот телефон, преку неговиот лаптоп, меѓутоа можете да го таргетирате и лично да го посетите. На локални избори мора и лично да го посетите. Мора он да ве види, да ве почувствува, да ви ги каже проблемите од неговата улица, од така натаму, и така се добиваат избори. Мислам дека голем дел од партиите веќе го научи тоа. Веројатно го правеа таму каде што чувствуваат дека резултатите ќе бидат несигурни, затоа што знам добар дел од деловите во градов кои не беа посетени. Знаете како? Тоа е тоа таргетирање за кое зборувавме на почетокот, нели? Во големите митинзи, борбата е помеѓу два големи концепта. Едниот е, зошто да не се прават митинзи, бидејќи на митинзи по правило ви доаѓаат гласачи кои веќе сте ги добиле. Вие бадија да го правите митингот. Тогаш зошто се фрлат митингот, пари? Митингот се, на митинг ви доаѓаат 90% од присутни, на 99% од присутните луѓе на вашиот митинг, кои се подготвени на било какво време, да отседат 3 сата и да го гледат практически, се гласачи кои веќе сте ги добили. Така што вие не носите нов квалитет. Значи тоа е порака до другиот табор само. Единствената причина поради која се уште се прават митинзи е овој авторитарен принцип на електоратот да покажете сила во надеж дека дел од гласачите ќе се приколнат кон вас, доживувајте ве како победник. Се согласувате дека се во изумирање тие начини на комуницирање? Апсолутно. Видете, најголем дел од митинзите се прават само заради нивната слика во медиуме. Ги советувате ли вашите клиенти дека тоа не дава многу голем резултат? Апсолутно ги советувате. Дали ги советувавте вашите клиенти или сега или на претходните избори дека барем на локални избори е умно новиот градоначалник првиот ден да отиде со велосипед на работа? Да, апсолутно. Никој не прифати? Не, прифаќаат. Не е спорно, меѓутоа е смешно ако вие ве знаат дека идете нонстоп со аудито и оденачка сеја на ден пред избори се качите на велосипед. Мислам, тоа се препознава тука пораката дека е лажна. Митинзите ќе останат некој време, меѓутоа можеби на само еден. Да, тоа пораката да се каже, да, тоа е моќта, ние сме силни победници, дојдете со нас, па ќе ги ставаат луѓето заградени со банери некакви, па да бидат како стадо долги, па кога ќе помине дронот, да ги види сите ниш, што повеќе да што повеќе да, па не им даваат шанса да со некои огради да се сокрие или да им избега. Малце, ја, мене тоа страшно ми пречи, ги третираат како некој стадо навредливо, и сеја дронот врти цело време и ја покажува моќта додека големиот лидер Султанот им кажува и сите они тако плескат. Ке постои тоа за жал, заради тоа што луѓето имаат потреба да се почувствуваат како дел од некоја група, моќ и така натаму. Меѓутоа, може би само на еден таков митинг, сето друго време и енергија ќе го трошат многу повеќе индивидуално таргетирајќи ги гласачите. Што е тоа што од странство, што од регионот како понапредно или од Европа како понапредно би советувале за следните избори, да се надеваме дека нема да бидат брзо? Знаете што, има неколку конкретни работи, не се однесуваат сите на политичка комуникација, меѓутоа, Big Data Mining е еден тренд во светот кој релативно не се применува многу кај нас. Се, ние сме и мала средина, знаете како, во Македонија релативно лесно се сегментира пазарот, меѓутоа Big Data Mining ќе биде еден значајните фактори. Мислам дека ќе се засилат дигиталните комуникации и социјалните мрежи и тоа како. Мислам дека партиите ќе продолжат со трендот на професионализација. И мислам дека наредниот чекор кој треба да се соодите на партиите е вклучување на јавноста пред да се дефинира политичкиот производ. Вие ако седнете по една канцеларија од четворица, напишете што ќе прави партијата наредните 4 години, тогаш агенцијата или вашата кампања станува процес да се обидете да го натерате електоратот да го сака тоа што веќе го нудите. Мислам дека треба да се преврати ситуацијата и да почнат да го нудат партиите тоа што електоратот навистина го сака.
Јас ви благодарам за учеството во ТВ дебатата на телевизија 21. Го следевте Клик Плюс во петок навечер. Останува уште малце време од изборната кампања, уште околу час и половина. Се надевам дека после тоа не очекувате нели брзи избори или Знаете како мислам дека на Македонија фали еден период на стабилизација. Јас сум по принцип против избори кои ги диктира политичкиот опортунитет на партиите. Има зошто избори се прават на одреден период. Мислам дека Македонија има многу повисоки приоритети во моментот пред изборите. Па ја не знам кога ќе се случат следните избори, она што да се обидам да прогнозирам што ќе се случува во тренд некаков тренд ќе биде борба за инфлуенсери, значи веќе таа започна од претходните избори, веќе беше засилена нови избори, поготово на парламентарните избори тие ќе бидат доминантни. Борба значи на оние влијателни луѓе на социјалните мрежи кои имаат 5, 10, 20, 30 хиляди фоловери кои реално им веруваат, ќе се засили борбата преку дигиталните технологии, мислам дека мобилниот телефон ќе станува све повеќе алатка за комуникација со гласачите. И мислам дека ќе се применуваат новите стратегии за таргетирање, персонализирање на гласачот, а све помалку ќе сиде на она стадо кое го така до сега не да третира. Да се прикаже само. Да. Господинот Сашо Пешев и господинот Петар Арсовски гости во емисијата Клик Плюс. Ви благодарам на вниманието, до следната прилика.